Започнаа работите за изградба на нов паркинг простор. Истиот е во кругот на гимназијата Кочорацин, се простира на 1500 квадратни метри, каде што ќе бидат обезбедени места за 54 возила. Во изминатите 3 години, ова е шести паркинг простор кој го гради и локалната самоуправа. Рок на изведба ќе имаме приликено 25-6 дена за да биде ставена комплетна функција. Ќе кошта 2 милиона денари и од програмата на Советот за што е донесена за 2016 година. Во моментов се рамни теренот, пошто ќе следи поставување на бетонски ивичници и поставување на бекатон плочки. Следниот паркинг простор од 30-тина возила ќе биде направен кај сивиот дом. Тоа е наредниот период од 10-тина дена ќе биде завршен тој проект и така континуирано секоја година правиме по неколку простори, паркинг простори во нашиот град. Со изградбата на паркинг просторот кај гимназијата се обезбедува доволно паркинг простор на потегот на најфреквентниот дел од градот.